меѓувладина конференција за сликање, така треба да ја именуваме, бидејќи е меѓународна конференција за сликање. Имаат измислено нов речник во тој контекст, вика политичка меѓународна меѓувладина конференција за пристапување. Не постои таков формат. Тоа е за да се сликаме и владата да каже почнавме европски преговори. Прва работа што треба да направиме е да го кинеме договорот со Бугарија. Веднаш и недвосмислено. Од 2017. Самите автори велат дека сме доведени во ситуација на заблуда, дека онаа гаранција од Бугарија, единствениот адут кој го имаа тогаш за туркање на тој договор, беше дека имаме поддршка на евроинтеграцијските патеки од страна на Бугарија. Тоа го немаме. Тоа го немаме не само според тие кои беа критичари на тој договор, него го немаме според најголемите партизани и најголемите поддржувачи на тој договор. А ако го немаме, не гледам што е основата за да дадеме форма само за протоколи, па тоа можеме да го туркаме и без тоа. Не сметам дека Македонија има било каков интерес да се спротивставува на внесување на бугарите во уставот. Значи, ние не треба да ги намалуваме нашите стандарди, затоа што некоја соседна земја се однесува тирански кон своите граѓани кои се од различно етничко потекло. Ние нема да ги подобриме стандардите за македонците во Бугарија, ако правиме репресија на бугарите во Македонија. Сосем спротивно. Мислам дека на сите им е јасно, и во позицијата и во опозицијата, дека патеката која имаме фатено е за насилно поминување на предлогот, односно усвојување и чекорење кон меѓувладината конференција за сликање. Во тој контекст, веројатно, најлогичниот одговор на опозицијата е дека, бидејќи нема да бидеме на сликањето, нема никаква улога да учествуваме во возможување за владата на таква себе промоција. А вистинската игра околу ова прашање не е поминувањето на предлогот, туку повторно се сведува на уставните измени.